Гледате Република Видео Подкаст. За пописот се вели дека е фотографија на една држава. Колку сме подготвени да направиме селфи без дотерувања и без разубавувања? Одговори бараме од професорката Благица Новковска, поранешен директор на Државниот завод за статистика, и професорката Аница Драгович, поранешен член на Советот за статистика. Добар ден и добро дојдовте во Република Видео Подкаст. За наредната година се планира да се одржи третиот попис во независна Македонија. Македонија е единствената држава во Европа која што повеќе од 16 години нема спроведено попис, но според директорот на Државниот завод за статистика, во овој попис нема да имаме етнички и религиозни белези. Колку отсутството на овие белези може да придонесе за податоците кои што ќе ги добиеме од пописот? Најпрвин, овој белег, кој што досега го имало во сите пописни образци, значи во сите пописи кои што се спроведувале, може само да ја зголеми сензитивноста околу прифаќањето на тоа што треба да се спроведе, односно пребројување на тоа кои сме и колку сме. И сметам дека овој белег треба да го има во оној сет на прашања кои што се и во препораките на Обединетите нации за спроведување на пописите на населението и домувањето, а тие се наречени етно-културни карактеристики. Што значи од она што сега се предлага, се трга она што се етно-карактеристики, се оди само на културните карактеристики. Беа дадени повеќе аргументи зошто ова се третира како прашање кое што не треба да го има во пописот. Најпрво беше укажувано дека немаат употребна вредност овие податоци. Јас би го кажала спротивното, дека го имаат, а тоа го потврди и Државниот завод за статистика, токму тие кои што го кажуваат дека нема употребна вредност, со донесување на последната програма за статистички истражувања, каде што има 36 истражувања во кои што се прибира податокот за етничка припадност. Да го погледнеме сега ставот на директорот на Државниот завод за статистика. Нашиот предлог не се застане на тоа дека не ни треба ваков податок за овој белег или за овие белези, туку дека би направиле остапка за да имаме квалитетни податоци за сите останати белези. Пред се за бројот и структурата на населението во земјата и за се оно што го одликува тоа население. Велам, ова остапка ја правим бидејќи измеривме дали ни е поважно да го имаме вклучено на овој белег, и да добиеме на крајот неквалитетни податоци од пописот, што е полошо и дури да ги немаме тие податоци, или да го исклучиме овој белег, а да ги добиеме сите останати податоци за сите останати белези на ниво кој што ќе го задоволи на потребите од квалитет. Професорке, вие кој е вашиот став за ова прашање? Првично што е за мене битно е да не остане ниту еден граѓанин непопишан, бидејќи тоа е една операција која што се однесува на една држава, на една територија, и каде што не треба да се исклучи од пописните карактеристики ниту еден граѓанин или жител кој што припаѓа на дадената територија. Тоа ми е првично нага како мото во делот на креирањето на пописот и мислам дека се тоа на извесен начин и препораките на сите UN методологии кои што се практикуваат од поодам, односно за кои што се подготвуваат сите државни заводи за статистика или бироа или кои одговорни институции. Во делот на етничката припадност или народ или народност, тоа кај нас таа категорија е многу флексибилна, тоа етничката припадност по мене представа една индивидуална карактеристика. Во делот на препораките на Обединетите нации се насловени како социокултурни белези, кои што се различно дефинираат. Значи, ако сакаме да ја дефинираме од она првично, или, многу е полесно се собира, да речем, податоци за пол, за возраст и така натаму, меѓутоа етничката или, ако сакате, не знам дали спомнавте, религиозната припадност или припадноста на мајчиниот јазик, тоа треба однапред одлично да ја дефинираме. Имаме ли ние тачно дефинирано како ќе го одредиме етничката припадност? Инаку, како белег, оноко колку што ја знам може, но и не мора да биде вклучен. Тоа јас колку што знам е избор на државите, значи не е задолжително. Знам дека е задолжително се собират податоци по пол, истите да се сегрегираат и по пол и по возраст. Етничката припадност е одлука на
на државата, не мислам на политичарите, него на одговорните институции кои тоа го спроведуваат. Во дадениот случај е нашиот Државен завод за статистика на Република Македонија. Е сега, дали е различна дефиниција, зборувам малци од социолошки аспект, за како се дефинира етничката припадност. Во пописните податоци дефинираме само со самодекларирање. Тука се одредени работи кои што би требале, ако веќе ја вклучуваме или ја исклучуваме таа карактеристика, да сме барем докрај дефинирани за да можеме полесно да операционализираме. Вклучително и религијата, како ние ќе одговориме кој е на која религија, мене не ми пишува никаде на чело, што сум тоа индивидуално, значи немам лист на хартија, као што е извод од матични книги на родени, така? Е сега, за моје мислење е дека за обштества кои што се мултиетнички, мултинационални, мултинародни, се зависи како ние дефинираме, јас колку што знам, 20-тина години на назад, ние различно ги дефинираме етничките групи, од етнички за етнички, па етнички групи, па народи, па народности и така натаму, за мене е значајно. Затоа што тоа е еден белег на обштеството, меѓутоа она што не би се согласила е кога се политизира со тој белег. Реков не е само дека треба сите да бидат попишани. Абсолютно. Така, професорке, вие како размислувате на оваа тема? Неколку пати споменавме претходно дека треба да дефинираме што е тоа вкупно население. Дали треба да ги попишуваме, да се попишуваат и оние кои што се 12 или повеќе месеци одсутни од државата? Најважното е да се направи попишување на сите лица кои што ќе се најдат во тој одреден период во Република Македонија, тоа е клучното, но уште поважното е да се дефинира кои од тие што ќе се попишат, ќе се вклучат во вкупното население на Република Македонија или таа категорија која што понатаму ќе се поврзува со сите политики, со сите стратегии, со сите планирања. Затоа треба да има неколку категории кои што треба да бидат јасно дефинирани, што значи вкупно попишани. Од тоа вкупно население на Република Македонија и оно што јас го забележав во предлог законот за попис не е дефинирано кој ќе биде дел од вкупното население на Република Македонија, што мислам дека е многу отворено прашање кое што остава простор за сите да се запрашат што ќе се случи со пребројувањето на населението во Република Македонија. И од друга страна е напишано дека ќе се попишуваат лица кои што се државјани на оваа земја и кои што имаат пребивалиште или живеалиште во Република Македонија без разлика дали се присутни или отсутни во тоа време. Според мојот искуство ова отвара дилеми кој се ќе се најде како попишан, затоа што понатаму е дефинирано дека податоците кои што ќе се бараат за карактеристиките на лицата, домаќинствата, становите, може да ги даде лице кое што е присутно за лицата кои што се одсутни. Тоа е доволно за да се отворат многу прашања за тоа дали ние конечно, со сигурност ќе направиме попис, но дали конечно ќе направиме реален попис. Така, професорке, вие како размислувате, дали треба да се попишуваат и оние кои што се надвор од државата, дали тоа податоците може да ги дават и лица кои што не се тука? Па гледам од перспектива на едно современо општество, каде што мобилност е посебно изразена, дури ни миграциите не се како што биле некогаш, току все повеќе зборуваме за движењето на населението без баш таа карактеристика на миграција и следствено на тоа зборуваме за пописот, освен оно од кај што тргнавме да ни ги даде вкупното население кое што живе на одредена територија и креирање на политики. Од таа гледна точка, по мене, мисле дека е сосема доволно да ги попишуваме населението кое што е, што не е над една година присутно во државата. Зошто? Ако креираме една образовна политика, така, и во тој случај, зашто е битно колку имаме деца на таа и таа возраст или колку имаме младинци на таа и таа возраст кои што не живеат во државата. Особено ако зборуваме за мали населени места, Македонија нема многу милиони жители. Така, така да, од таа гледна точка, мислам дека е по-добро за креирање токму на политики врз основа, не мислам пописот да креира политики, туку за прибирање на податоци, за креирање на база на податоци соодветни на државата. Така та во таа смисла, секако дека доколку се инсистира да се прибираат податоци за лица надворот таа една година, а се потребни можеби за
одредени намени, сметам, се потполно ја поддржувам мислењето на професор Новковска дека е потребно да се направат категории или да се категоризираат лицата. Ова беше и еден од проблемите за пропаднатиот попис во 2012 година. Главниот проблем или она што предизвика прекинување на пописот кој што се спроведуваше во 2011 година беше токму тоа, кој ќе биде вклучен во вкупното население. И отаму кога се виде дека на терен се вклучуваат во попишување и се пријавуваат лица кои воопшто не се присутни и кои што се отсутни подолго од она што се сугерира според меѓународните стандарди, беше очигледно дека треба да го прекинеме пописот. Но ова претходно моја објаснување би додала дека со овој попис се предвидува и попишување на диаспората, еве така да го наречам тоа, што воопшто не е проблем. Дури би го поздравила тоа како дел од пописните активности, но за мене е загрижувачко што повторно имаме нејасноти околу тоа кој ќе се вклучи како дел од диаспората. Така да ако се следат дефинициите кој ќе се попишува во Република Македонија и кој ќе може според она што е насловено како само попишување, тогаш веќе се отвараат уште дополнителни дилеми. Кој каде ќе се најде? Кој ќе биде вклучен во диаспората, а кој ќе биде вклучен во она што значи вкупно население на Република Македонија. Значи овие нешто ти имам. Нешто би додала, кон сето ова, дилемите се зголемуваат и со посочување кој метод ќе се користи за попишувањето. Тоа е следното прашање, значи сега ќе се користи комбиниран метод, ќе се користат и регистри од други институции и ќе биде компјутерско, значи нема да имаме харти. Да, и не е спорно околу изборот на метод, доколку ние како земја сме спремни за тоа. Спремни ли сме? Не, тоа можам со сигурност од моето искуство и од она што тековно анализирам. А како аргумент би искористила тоа што заводот има навистина голем број на истражувања кои што се спроведуваат преку домаќинствата, како што впрочем ќе биде и пописот ги посетува домаќинствата. Ние никаде не користиме во овој тип на истражувања импутирање на податоци од административни извори на податоци, доколку се тие квалитетни, доколку тие имаат голем број на податоци кои што се расположиви во секое време, тогаш тоа би било аргумент плюс. Податоците што ги имаме во регистрите не се толку за да објективни за да можеме да се потпремена. Не би рекла дека не се објективни. Би рекла дека нивниот опфат и нивниот квалитет не се на ниво кое што би обезбедило доволен квалитет за да тие бидат вклучени како подршка на пописните активности. Затоа што јас не знам кои толку регистри ние ги имаме во Република Македонија, зашто лесно е да се наслови нешто како регистар, но најголем дел од тие податоци се евиденции. Професорке, како може да ја вратиме до вирбата во институциите и да добиеме податоци во кои што никој нема да се сомнева и ќе ги прифати како такви, како реални и објективни? За да се обезбеди целосна доверба и во самиот процес на спроведување на пописот и особено во пописните резултати кои што ќе се добијат, мора целиот процес и сите негови фази да бидат јасни, целосно објаснети, транспарентни во текот на сите фази. Бидејќи сега сме во почетните фази. Ако сега имаме голем број на дилеми, тоа значи дека тие треба да се јасно и транспарентно објаснат, но сите фази според меѓународните стандарди треба и да бидат проверувани од аспект на квалитет и офат. Има ли се предвидува ли контрола на податоците? Од она што сега го има предложено Државниот завод за статистика, нема такво нешто, иако во сите пописи е обврзувачко да има контрола. По завршување на самиот попис, во текот на самиот попис, што значи на останатите фази, најчесто се спроведувало постпописно истражување, но сега има според меѓународните стандарди многу други инструменти, доколку тие транспарентно не се објаснат, но исто така и не се употребат, тогаш имаме големи дилеми во она што ќе го спроведе Државниот завод за статистика. Професорке, вие како гледате, како може да се врати до вербата за да имаме податоци прифатени од сите граѓани на Македонија? Без манипулација со бројките, односно со желба да се гледаат бројките како на факти и основа од каде што треба ние да почнеме да работиме во различни сектори. Во здравство, во образование, во социјала, во земјоделие и така натаму. Без манипулација, бројките се тие, пребројувањето на населението е такво, треба да се UN методологијата која што и ние ја користиме и што ни дава за право да се компарираме со другите земји и другите региони, што и поента на пописата и пописните методологии, дава мноштво на избор. Така. Меѓутоа, работата е да ги прилагодиме, односно да избереме она што е
за нас најсоодветно и мислам дека во таа насока треба да одиме. Да имаме чиста намера дека што сакаме да направиме и да не одиме надвор од она што представува попис. Пописот не е политика, пописот е бројење на население и должност на државата, ако не кон собствените граѓани, тогаш и кон светот, бидејќи Македонија е дел од светски рамки, значи не може поинако да биде. Ни остана уште многу прашања неодговорени, се надевам во наредна прилика, професорки, ви благодарам за разговорот. Гледавте Республика, видео подкаст за пописот.